От утре по втор път в Струмица стрит баскет или улична кошарка. Кроме зборува за годинашна организација, еве пред малку заврши и штрепката на екипите кои со кого ќе се натпреварува. Па да, еве веќе поголем дел од струмичката јавно знае, мислам но на помладата, но еве и едно обраќање кон сите граѓани на општина Струмица за да ги запознаеме и да ги информираме за сето тоа што ќе се случува на градскиот плоштад Гоце Делчев во периодот од 6 до 9 септември. Веќе втора година поред во Струмица се организира стрит баскет. Оваа година на иницијатива на кошаркарскиот клуб Струмица, поддржан од младинскиот совет при општина Струмица, дојдовме до една заедничка соработка и како плод на таа соработка испадна манифестацијата отворени денови на кошарката со цел да ја збогатиме програмата. Значи официјалниот старт на отворени денови на кошарката ќе биде четврток со почеток во 17 часот. Така од четврток до недела со почеток од 17 до 19:30 часот ќе има кошаркарскиот клуб Струмица ќе има тренинг камп, односно една промоција на нивната младинска школа, каде дечињата од 6 до 12 години ќе имаат можност да навлезат во светот на кошарката, да се запознаат со правилата и основите на кошаркарската игра и да видат што тоа ја прави ова игра да биде привлечна за поголемиот дел од машката популација. Воедно со нив ќе работат тренерите на младинската школа на кошаркарскиот клуб Струмица, но исто така на овој тренинг камп ќе бидат присутни тренерот и стручниот штаб при првиот тим на кошаркарскиот клуб Струмица и исто така ова ќе биде една голема можност младите дечиња да се запознаат и да дружат заедно со првотимците, односно кошаркарите кои ќе настапуваат за првиот тим на кошаркарскиот клуб Струмица, додека веќе вечерниот термин од 20 часот е резервиран за второто издание на стрит баскет Струмица 2012, значи од четврток до недела со почеток од 20 часот до 22 часот и 30 минути. Започнуваме со стрит баскет турнирот. До сега се пријавија 24 екипи и беа поделени во 8 групи. Најпрви ние имаме квалификации, па потоа најдобро пласираните две екипи од секоја група ќе продолжат понатаму во разигрување за освојување на некои од наградите. И оваа година обезбедивме парични награди за најдобрите екипи. Така првата награда изнесува 12.000 денари, втората награда изнесува 6.000 денари и третата награда изнесува 3.000 денари. И исто така ќе бидат обезбедени и награди за публиката и при тоа ќе бидат организирани игри за самите да се натпреваруваат, како што е шутирање од линијата за 3 поени, игра 1 на 1 и слично. Самите награди ќе бидат објавувани додека трае турнирот, односно во текот на утакмиците или делот кој ќе биде наменет за награди за публиката. Сакам само да напоменам дека во недела пред големото финале ќе имаме промоција на првиот тим на кошаркарскиот клуб Струмица, на момците кои ќе ги бранат боите на Струмица во првата кошаркарска лига на Македонија. Воедно овде ќе бидат присутни и момците од навивачката група на Ајдуци и заедно со нив и сите нас кои ќе бидеме присутни на овие настани, се надеваме дека ќе направиме една позитивна атмосфера за да на играчите им покажеме дека ова година ќе бидеме нивниот шести играч и ќе им помогнеме во походот кон освојување на нови победи и се развива за една голема радост на нашата струмичка спортска публика. Водителската палка и оваа година ќе биде во раците на дуото од телевизиските емисија Моменти Горан Бушев и Лазо. Како забавен дел ќе биде присутна и музичката група од нашиот град Дивизија, како и нивната песна Мојот град ќе биде и своевидна химна на стрит баскет турнирот за оваа година, така и во наредните. И за на крај би сакал да напоменам да искажам една голема благодарност до општина Струмица и градоначалникот Зоран Заев, кој финансиски ја помогна оваа организација и кој помогна да нашата идеја од лист премине на дело.